Здраво, дечки! Ова е каналот на Проектница Забава. Ве молиме, ако ви се допадна видеото, да го оцените од 1 до 100 во коментарите. Но ве молиме без нули. И ако се допаѓа ова видео, ставете лајк и сабскрајб и исто така притиснете на звончето. Почнуваме! Сигурно приметивте нешто чудно на нашите дланки. Тоа се нараквици што можете да ги направите сами и од лесни материјали што ги веќе имате дома. Сега ќе ви ја кажеме тајната на овие растегливи и пластични нараквици. За да направите ова, ви се потребни некои парчиња и од обичните машинки, а не од тие што се преклопуваат. Почнуваме! Сега ќе ја земете машинката и ќе одберете една боја на цевче. Еве, јас ја одбрав зелено. Тука има И почнуваме. Ја земате машинката и почнувате да го острите цевчето од делот каде што не се, као од поголемиот дел, додека не стигнете до ова. Сега го ставаме цевчето во машинката, како што гледате, и почнуваме да го вртиме. И исто како да го острите. Прво ќе биде тешко, како ова што мене не ми излезе, затоа ќе одберам ново цевче и ќе почнам да го острам. Еве, сега ми успе. И ќе почнете да го острите. Ќе го подигате вака. И вие мислите дека е право, но гледајте дека не е право. Го вртите, го вртите, се додека не стигнете во делот каде што се растегнува. И потоа ќе го држите овде со палецот и ќе го повлечете делот каде што се растегнува и силно ќе повлечете и ќе го извадите. Ќе го тргнете тој дел и ќе го земете делот каде што е навртувано. Вашата десна страна, мојата лева страна, го ставате од позади. И почнувате да го увртувате, како што јас го правам сега. Тоа е првото видео за денес. Сега Валерија ќе ни се придружи. Еве ме. Ви благодариме што не следевте. И исто како на почетокот, ве молиме да ставите сабскрајб, да стиснете на звончето и да ни ставите лајк. Да. Ве сакаме најмногу. До гледање!